За некого отпад, за некого енергија. Како Шведска успеа да стане земја со нула отпад? Во оваа земја, дури 50% од отпадот се претвара во електрична енергија. Бизнисот е толку голем што Шведска увезува отпад од други земји. Топ тема на ваша страна побара коментар на социјалните мрежи. До кога отпадот во Македонија ќе биде проблем, а не можност за зелен бизнис? Бојан Петровски на Facebook напиша: На луѓето на власти ми е побитен собствениот отколку обштествениот интерес. Тоа е причината зошто сме светлосни години назад, за разлика од поголем дел од европските земји во врска со справување со отпадот. Гоце Пачемски напиша: За ефикасно управување со отпадот необходни се специфично знаење, организација, координација меѓу централните и локалните институции и многу пари. За жал во Македонија сите овие работи се дефицитарни. Само ѓубре изгледа има на претек. Филип Стојановски прашува на Facebook: Нели швеѓаните имаат цела индустрија за правење пари од отпад? Нека дојдат, нека направат по една фабрика во секој од планските региони, почнувајќи од Рисла, Охрид, Струга и Преспа, Пелагонија и Полог, да видиме и ние раат. Сепак, не секој се согласува дека од отпадот по секоја цена треба да се прави електрична енергија. Има такви кои мислат поинаку. Ива Апостолска на Facebook напиша: Од никој аспект согорувањето отпад до енергија не е еколошка, ниту одржлива, ниту економски стимулирачка стратегија и никако не може да се нарече зелен бизнис. Македонија треба да се стреми кон концептот нула отпад. Твитерџијата Снежана напиша: Минимизирање на отпад да, рециклирање да, компостирање да. Согорувањето е многу контроверзно, но се надевам има некој поупатен да објасни. Одговорите на социјалните мрежи укажуваат дека Македонија засега е многу далеко од земјите со нула отпад, но дека многумина размислуваат за позелена иднина на земјата.